Штипјанката Станка Маџарова е врвен фризер кој од желба да се занимава со фризерскиот занает со својот талент успеала да добие понуда во Катар и да работи во познат фризерски салон со кој денес таа управува. Од секогаш сум имала желба да работам надвор од Македонија со цел да запознаам различни култури, различни барања, предизвици и да видам што уствари и какви се, како да се кажам, коси има низ светот. Така да добив добра понуда во Катар, да бидам одговорна за отварање на веќе добро познат салон. И еве, веќе 8 години сум овде и го водам салонот и сум одговорна на hair department. Со својата умешност и талент Маџарова се наметнала како врвен професионалец и се изборила токму таа да го претставува Катар на светски фризерски натпревар. За да се квалификува на него, Станка три дена учествувала на меѓународен натпревар, на кој освоила и награда. По тридневна борба и покажување на креативност, јас успеав да ја освојам првата награда и со што ми ги отвори вратите за интернационалниот натпревар што ќе биде во Флорида следната година. Успешноста на фризерот зависи од самата личност, а Станка укажува и на тоа што е важно за да се биде добар фризер. Според мене, за добар фризер, пред се дарба. Најбитно дарба и инвестирање во своето знаење. И огромна, огромна креативност. И би рекла оно, people person. Значи, да имаш, како да кажам, енергија некоја за да ги привлекуваш луѓето и да бидеш позитивен. И ќе ти донесе доста голем успех во работата. Своите први знаења во оваа област Станка ги добила на курс во Скопје, кој потоа прераснал во нејзина професија и одскочна даска таа да се претстави на светската сцена.